Овие слатки кученца всушност не постојат, ниту пак овој господин или овие астронаути. Сите тие се создадени од OpenAI, истата компанија зад која стои ChatGPT. Овој најнов производ се вика Sora. Може дигитално да генерира фотореалистичко видео со висока резолуција само од текстуални пораки. Дури и вака прикажување сцени кои изгледаат како да се од минатото, се создадени само со пишување на текстот „Историски снимки од Калифорнија за време на златната треска“. Sora може да генерира видеа со динамично движење на камерата низ тродимензионален простор, како оваа мачка или овие кучиња со светлина што совршено се рефлектира на нивното крзно, дури и прецизно прикажувајќи одраз во прозорецот на овој воз. Ова видео од два пиратски брода кои се борат еден со друг во шолја за кафе предизвика некои експерти за вештачка интелигенција да попуштат. Џим Фан е менаџер за истражување и раководител на Gear Group во Nvidia Research, светски лидер во компјутерите со вештачка интелигенција. Sora shattered my expectations. Сора ги урна моите очекувања. Оваа сцена не постои во реалниот свет, но Сора можеше да ја прикаже мошне добро. Таа ја учи физиката, учи како предметите комуницираат едни со други, како функционира осветлувањето и како функционира рендерирањето. Сето тоа само по себе. Но колку и да изгледа импресивно, некои експерти имаат прашања. Доминик Лист од Универзитетот Ридинг истакнува дека OpenAI одби да ги сподели своите податоци за обука и верува дека е веројатно оти работата на многу филмаџии, аниматори, фотографи и други уметници била користена без нивна согласност. Machine learning is a computer. Машинското учење е компјутер кој се учи како, на пример, како изгледа крајбрежјето на Калифорнија. Откако ќе добие разбирање или шема за тоа, тогаш може да генерира сопствено крајбрежје во Калифорнија. Но се гледаат видеа направени од некого. Лис рече дека не постојат тековни закони кои ги штитат уметниците од ова, но дека како што технологијата напредува, така ќе напредуваат законите, веројатно ставајќи ги компаниите како OpenAI во ризик да мораат да создаваат нови збирки податоци. За сега OpenAI објави неколку видеа на кои се прикажани грешките што ги направила Sora во однос на правилното разбирање на физиката. Sora сѐ уште не е објавена во јавноста, а нејзините креатори во моментов работат со безбедносни експерти и истражувачи за да ги проценат нејзините недостатоци и потенцијалните ризици.